Жителите на Црквино после долго соочување со проблемот наскоро ќе добијат чиста вода за пиење. Викендов владин тим предводен од премиерот Груевски го пушти во употреба новиот систем за водоснабдување. Изградбата на резервоарскиот простор е комплетно изведена со средства одобрени од Министерството за транспорт и врски. Во следната фаза ќе се премине на обезбедување на приклучок на домаќинствата. Околу водоводот. Кога ќе им го предадете вие на општината за да знаат они кога да почнат тоа како се ка секундарна мрежа, значи од центарот кај што е донесена тука во селото до секоја куќа поединечно. Се чека завршената ситуација, јас ја подпишав, уште има неколку наши финансиски работи што треба да ги завршиме, за 2-3 недели се ќе биде завршено, технички приеме напред. Така да за 2 до 3 недели све комплет. До крај на јуни ќе имаат ли сите вода? Ќе имаат. Пресметете се добро. Да, ќе имаат, оние што ќе побараат. Треба да побараат. Жителите на Црквино пред надлежните го изнесоа и проблемот за недоволното одбележување на патот, бидејќи како што велат се загрижени за безбедноста на децата. Добија уверување дека проблемот ќе биде надминат за 10 дена. Немаме ограда. Ограда фали. Оти ја видов добар асфалтен патот, не е асфалтирање, меѓутоа зимно време има лизгаво и многу лошо за баш другаров умер ги вози децата и тоа ни е голем проблем. Често пати знаат деца пешки да слезат или да се качат пешки. За 2 недели ќе поставиме еластично. Фала многу. Значи тоа За 2 недели. Што сме денес? 15. До 30 ноември. Директорот ми рече за една недела, ја викам за 2 недели. Фала, господин. Во Црквино следната година ќе биде изградено и игралиште со заеднички средства на Агенцијата за млади и спорт и локалната самоуправа. Игралиште ќе добијат и жителите на Башино село, а истото ќе започне да се гради во јануари следната година.